Реновираните простори за престој на гости во Бања Кајжовица денес беа свечено пуштени во употреба. Целосно се реновирани 13 соби и извршено е средување на круга на бањата. Јавното предпријатие ИСР за оваа инвестиција потроши на 10.000 евра. Значи, за краток период поставивме нов иллюминатор, поставивме нови ПВЦ прозори, обновивме фасадата на самата зграда, сменивме електричната инсталација, го средивме комплетно дворот на самата бања, ги средивме сите други помошни простори кои што ги имаме овде. Интересот на гостите од Македонија на иностранство е значително зголемен по реновирањето на собите за престој во бањата и користење на бањските услуги. Моментално има гости од Германија и Франција. Од раководството најавија дека ќе направат се за поголема промоција на Бања Кајжовица и лековитите својства на водата. Рекламен, ставим тоа на рекламниот, да сега со прави сури, со настап, нели, преко ние мас медиуми, преко интернет, значи, сега дека рекламниот дел е еден од приоритетните и главните делови кои што мора да ги ставим, за да го привлечиме вниманието на сите заинтересирани, кои што ќе сакат да го користат овие големи плодове, кои што ние шпипјаните ги изиваме. Бањата Кајжовица постои од 82 кога турците за прв пат ги заградили изворите со платно, посебно за мажи и жени, и ги нарекувале платнени амами. Топлата вода од изворите ја користеле за лекување и хигиенски потреби. Во 1964 година изграден е современ бањски објект со машка и женска бања. Оваа бања спаја меѓу најрадиоактивните бањи на Балканот со температура на водата од над 60 степени.